Лека ноќ, почитувани гледачи, вие сте со вчерашни новости, вашите омилени Јована и Петар. Токму така, Јована, ние сме на чекор за сите се уште, а во изминативе 30 на минути ќе дознаете последни што се случуваше изминатава недела која беше исполнета со бурна политичка неизвестност. Да тргнеме од најназад, бидете така. Шокантно, Вардар го потопи единствениот брод во светот со бетонски темели. Од каков ѓон се македонските политичари, вчерашни ги разгазува нивните чевли. Вчерашни дознава, пеачката индустрија во криза, одложувањето на изборите остави последици врз музичката естрада. Ексклузивно, кој го погреба Пржинскиот договор? Пржинскиот договор е мртов, изјави председателот на опозицијската СДСМ Зоран Заев. Погребот се изврши без присуство на јавноста, само во кругот на ужалените граѓани. Така е и покрај тоа што овој тажен чин остана затворен за медиумите, сепак екипата на вчерашни новости беше на лице место. Ексклузивните материјали следат. Се наоѓаме на вечното почивалиште на договорот од Пржино. Погребната церемонија веќе почна и се е спремно за последниот чин. Неговото крајно положување во кревката земја. Што ме снајде? Што ќе правам сега јас? Ти родина си на починатиот? Не, ја адвокат сум. Адвокат? Они збореа нешто ќе бетонирале по, ама нема што, има брзо суши цемент еден, сега кај. Мора да легне земјата. Технологија. Ми е прв договор. Кој знае колку имате погребано? Ти од партија си овде или? Не. Од вчерашни сме ние. Од вчерашни. Со екипата. Ако чест да направите. Добри сте, ве гледам. Какви има. Тоа е лесна му земја. Али после кој ќе дојде вака, После ќе види. Бе нема да го после кој ќе го избетонираме. Што ме снајде? А вие родина се на починатиот? Не бе, ја за копање сум, него сендвичи кој ќе дава? Сендвичи веќе не даваат. Сендвичи ќе има? Порано само се дава, сега денеска граф ќе даваме само. Супер. Пријавена си? Па, да. Ако. Не знам, збореа некои муавети и сладоледи, некои скупи давале. Тоа вечер, после 6 сатот. Вие да сте живи. Леле. Имаш еден пред него, исто почна така и... И тој куќе градеше? Да, добро, тој малце поише време, ама и он си замина, не беше така. Значи да не почни договор куќе да гради. Па тоа е. Ами не се знае, може ќе го откопат. Кај си, бе? Сам. Шо преш? И ти на погреб? Не, бев на Парастос, бева демократија неколку години. Ти на погреб? Да, бе, Пржинскиот го копавме, па сакам да се пуштам горе, кај правнава држава 40 дена помина цокли направиле некој да го зира. 40 дена помина? Како проаѓа време ове, да. Као вчера да беше овој која потпиша аболицијава. Бог да го прости. Бог да го прости, ајде па нов да потпишете. Цела година се мачеше почина. Цела година се спаси. И ние се измачивме. Ја не знам што се плаче толку договор. Тоа е тоалетна артија. Зимаш вода и тоа е кој господин после. Траурна година. Прво го изгубивме Боуви, после Принц, Бата Живојновиќ, сега и Пржино. Ама добро, тоа е нека се здрави и живи СЈО, па ќе видиме како ќе се работите. Во редакцијата на вчерашни телеграми по повод смртта на договорот од Пржино пристигна од САД, ЕУ и НАТО. Во нив се искажа искрено жалење, како за договорот, така и за мајка Македонија, која што го изгуби последното чедо во кое полагаше толку многу надеж.
Искористете ги одличните услови за стекнување сопствен дом. Во промотивниот период до 39.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Во наша улица се спрема забава, не чека чунго пак со цела дружина. Ајде да играме, ајде да џвакаме, балони джиновски да надуваме. Чунга лунга, џвакај, џвакај ти. Чунга лунга, лунга. Најквалитетните млечни производи од најдоброто планинско млеко. Млекара Тетово. Од срцето на Шарпланина. Новиот Inox Power. Трае 5 пати подолго од обичните Inox жици. Новиот Inox Power од Велида. Ново, најлепша желица со шарен орис. Децата знаат што сакаат, а мајките знаат што е добро за нив. Штарк. Новиот Inox Power. Ја чисти најупорната нечистотија, но и пријатен во вашата рака. Новиот Inox Power од Велида. Нов вкус, најлепша желја плюс. Со богат фил од кајсија. Најкремаст знак на внимание. Најлепша желја плюс. Штарк. Новиот Пурактив Сунгер од Велида. Со специјалната карпеста површина совршено го отстранува бигорот. Новиот Пурактив Сунгер од Велида. Поуспешниот пример со мој термин во здравството и јало дали се префрлени субвенциите во земјоделството, владата воведува нова услуга, овој пат наменета да им го олесни животот на демонстрантите. Твој разговор, линија која ќе помогне подобро да си го организираат слободното време, сите кои имаат желба да протестираат низ улиците. За услугата Твој разговор, во МВР од Македонски шуми веќе се префрлени 600 телефонски оператори. Откако ќе закажат информативен разговор, демонстрантите само треба во точно определено време да се појават во полициската станица. Се друго ќе направи МВР. Од таму се задоволни што со излегувањето во пресрет на демонстрантите, Министерството се повеќе се приближува кон своите клиенти. Кога едно лице доброволно ќе се пријави на информативен разговор во надлежно СВР, тоа ќе биде пречекано од надлежно лице кое што ќе му ги каже сите услуги кои ги нуди Министерството за внатрешни работи. Како Министерство за внатрешни работи, ние мораме да апелираме дека сите тие кои што ќе дојдат на информативен разговор треба да не се лутат доколку не можеме да обезбедиме превоз за сите нив. Па би апелирале доколку се во можност да се комбинираат по четворица во едно возило. За сите кои навреме ќе се појават на претходно закажаниот информативен разговор, МВР подготви мултимедијално изненадување. DVD со нивна снимка од протестите. Екипата на вчерашни ексклузивно за нашата преценета публика го покани најпознатиот испитувач на телефонски линии кој сака да остане анонимен, да ја тестира оваа нова линија на владата. Господја, повелете. Точно така, повелете. Добре дојдовте во кол центарот Твој разговор. Доколку сакате на информативниот разговор да дојдете со наше службено возило, притиснете 1. Доколку сакате да пријавите колега протестант, притиснете 2. Ако не сте задоволни како сте излега на снимката и сметате дека делувате дебело, или притиснете 3 или почнете со теретана. Ако пак сакате само да видите дали линијава функционира, да, функционира. За да разговарате со оператор, притиснете бараба. Ви благодариме за успешното тестирање, господјо, а почитувани гледачи, ние продолжуваме со вчерашни. Бидете така.
Како што видовте во една од предходните епизоди на вчерашни, со помош на нашата временска машина, председателот Иванов го пративме во историјата, но наместо во времето, Иванов се појави во просторот. Токму така, Јована, тој се појави во Истанбул, а таму со само еден потек тој успеа да им ги затне устите на злобниците кои што го критикуваа. У последно време ептен го критикуваат дека само и на штета на Република Македонија. Но у Истанбул тој ошеднач со само еден херојски потек со десната рака затнаем ги подлите усти на злобниците. Откој забележал дека на групната фотографија е заведен како председател на ФИРОМ, Иванов толку многу се извадил од такт, што почнал со двете очи да му намигнува на домакино Ердоган. Бесен заради ваа голема наврда, тој сам, без ничија помош, лично, со само еден потек на калемо, храбро, пред очите на сите присутни, предшкрталија референцата ФИРОМ, напишал Македонија и дури после това ставил го својот подпис. Присутните у еуфорија почнале да скандират тамам, тамам, и хероја го испартиле со громогласен аплауз кој се чујал дури до Атина. Овој самит е прв самит на Обединетите нации посветен не доверечи си ништо. Постојаното одложување на изборите има далекосежни негативни последици врз македонската економија. Тие се чувствуваат во сите сфери од економијата, а една од најпогодените е пеачката индустрија. Македонските пеачи во криза. Деновиве интензивно во естрадните кулуари се повеќе се слушаат коментари на загриженост, а со своја реакција се јавија и од комората на пеачката индустрија, од каде се жалат дека нивните членови ќе бидат најпогодени од актуелната криза. Настапите на предизборни митинзи за нашите членови се дополнителни приходи кои тие редовно ги остваруваа во минатото. Ова ќе биде прв пат во последниве 10 години, втора година поред да бидеме без избори, изјавија од комората на пеачката индустрија. А сега пеачите дупката во домашниот буџет мораат да пополнуваат така што ќе бркаат други тезги. Јас ја имам силата да те преволам, ајде подноцене да те нема и да не те гледам. И ги ширам кров. Аналитичарите стравуваат дека тоа може предизвика домино ефекти кај други индустрии. Тезгите што ќе ги фатат пеачите можат без работа да остават некои земјоделци кои ќе немаат каде да ги продаваат своите производи. Ајде патличани кроми. Дечки, ти повели дечко. Чекај малку. Чекај малку, шо е ова? Чекај. Ама ти да не си ја греши, ваа моја тезга. Сакаш да купиш нешто од овде? Не да купам, ваа е моја тезга. А ти шо си? Шо сум јас? Па јас продавам тука чушки бренди. Провокација, шо си? Кој си? Продавач сум тука, земјоделец. Па и јас сум сега продавач. Пејач сум на вечер таму кај што си пеам. Сега сум продавач. Ова си е моја тезга. Море Ѓоко, прв. Јас те мислев јавна личност, стоеш тука, ти ли се ме тераш се сила ли да преминам? А што твоја е? Моја е. Ајде да сикта тука моја тезгата тука. Шо ти на мене ќе ми кажеш? Мислиш ако си популарен, ба мислиш да плашам? Ако си повисок, имат на телевизија. Јас ја имам силата да те истепам. Да знаеш. Абе ајде бегај ќе ме тепам. 100 години. Јас 100 години тука продавам. Што е оваа работа? А? Дошол Савајлево порано ми ја земал тезгата. Па вие муштери мене ме знаат. Криза е во државава. Значи имаме криза. Избори нема годинава, нема од каде пари да земеме. Таму на избори сите ти плескаат со рацете, секако публика има. Нека оде тамо на свадби на матурски, нека си пеен, мојата тезга ќе ја зима. Од субвенции само не се живеат. Сега фатив тезга овдека и овај селјаков овдека ми дојде од село негде да ми ја земи тезгата. Убаво ли ќе му биде него, бе сега јас да отидам на некој концерт негов или на некоја свадба таму и сам место него таму пипер патлижан да продавам. Сите се надеваме дека кризата наскоро ќе се реши и дека ситуацијата ќе се смири. Ајде ти се молам. Да не си ми идол, ќе те бапнав една тука, него ајде. Исто земе, ние сме македонци, бе не треба очите да си ги вадиме тука. Со тоа пеачката индустрија ќе може да се врати во нормала и пеачите ќе продолжат да ги остваруваат планираните приходи од изборните кампањи, бидејќи само од субвенции навистина тешко се живее. Ако времето не асоцира на Симе Временски во вчерашни, економијата не асоцира на нашиот економски експерт. Токму така, Петар, Тошо Малерот со најновите трендови во македонската економија.
Дисбалансот на ребалансот, кој што владата го суспендираше и го ревитализираше во јавниот сектор, веќе не е условен со буџетскиот дефицит и ги зајакна сите механизми за анулирање на негативните и зголемување на позитивните ефекти произлезени од новите еврообврзници од 600 милиона и 900 милиона евра и доведоа до секундарни позитивни вибрации во општата благосостојба. Сето ова, како и огромниот број на нови вработувања, според последната анализа на Global PhD, ја позиционира Македонија на трето место од 854 држави. Пред нас се само Бетмен, Супермен и Спајдермен. Искористете ги одличните услови за стекнување сопствен дом. Во промотивниот период до 39.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Во наша улица се спрема забава, не чека чунго пак со цела дружина. Ајде да играме, ајде да џвакаме, балони джиновски да надуваме. Чунга лунга, џвакај, џвакај ти. Чунга лунга, лунга. Најквалитетните млечни производи од најдоброто планинско млеко. Млекара Тетово, од срцето на Шарпланина. Купувам во супермаркет, бидејќи можам да најдам се на едно место. Затоа и ова лето сакам да купувам во Супер агенција. Егејско, Јонско или Средоземно море. Грција, Турција или Шпанија. Хрватска, Црна Гора или Бугарија. Со задоволство, мојот избор е секогаш на едно место. Ја избирам Савана, мојата супер агенција. Телефон 3 115 826 или на веб savana.mk. Ново! Најлепше желице со шарен ориз. Децата знаат што сакаат, а мајките знаат што е добро за нив. Новиот Puractiv Сунгер од Велида со специјалната карпеста површина совршено го отстранува бигорот. Новиот Puractiv Сунгер од Велида. Нов вкус, најлепше желје плюс. Со богат фил од кајсија. Најкремаст знак на внимание. Најлепше желје плюс. Штарк. Галијата Ројал Македонија, гордост на скопјани, еден од символите на проектот Скопје 2014 и единствениот брод во светот со бетонски темели. Денувиве беше поплавен од надојдениот Вардар. Вчерашни ги има деталите. Злобниците викат дека главна причина за ваа непријатна појава е тврдоглавоста на идениот творец кој игнорираше ги советите на експертите дека укоритото на Вардар не треба да се чепка. Скопјани загрижени почнаа да се собират за да видат како нејниот омилен ресторан почнува стварно да заличува на брод, до душа со поплавен подрум. Ние го имаме градено тај бродо и доле кај тај подрумо се напуни вода улегна од сите страни, мајка еба, нема што да правиме. Трчи ваму, трчи таму, водат сегде. На крајо, љубовта на скопјани за ваа архитектонско чудо роди со плод. Поплавениот подрум од катастрофа се претвори у атракција. Како вика овој Пантарей што е у секој зло има и добро. Дојдеа гости седнаа, ги макнаа нозите у водата и убаво им дојде. И стана атракција тој ден. И сега дека малце места, цело време за фанани, што да правиме, ние горниот дел опремиме го, купиме леѓини, земаме од оваа чиста вардарска вода, може да видите. И сега горе исто да услужиме. Све сега не е исто како доле што е, ама горе па за тоа е поевтино. Освен снаодливоста и услужливоста на персоналот, раководителите работеа и на проширување на менито со нова понуда, која ќе отсликува новонастанатата ситуација. За доручик, појадок, како викат брекфаст овие што се американците, за него има, даваме Самуилов војник што е, едно јајце на око и пошто сме нели елитен ресторан,
на секој 100 му даваме 2. Сега имаме и други специјалитети што се. Тоа е од говедски бут, се прави, се вика Александар, другото е свинска коленица, таа се вика Филип II. Мезе нели имаме тоа што го викат, тоа е античко макало со вардарски ситнеш се служе и се прави на старословенски начин. Имаме и това што е специјално предидење, се вика президент Ѓон Образ и се прави со прелив од вардарски мулј. За главното едење се нуде чорба, се вика лидер чорба, од тврда лидерска глава се праве и се варе во вардарска вода. И нели на крају се става барокна запршка. Според сознание на вчерашни, најголемото изненадување, кое конечно ќе ги освое срцата на муштериите, е погледо на ке панорамското тркало градба, кое при висок водостој как сега, ќе функционира и како воденица, кое ќе меле брашно за поховање на локални тиквици и исперани мозуци. Реакциите во нашата редакција не стивнуваат по интервјуто на Груевски во кое тој обвини дека дел од невладините организации се како секти со своји специфични ритуали, знаци и символи. Родители, пријатели, роднини и други го преплавија мејлот на нашиот фенг шуи гуру барајки помош. Го гледаме Спиро во обиди да даде решение за нивните проблеми. Добро вечер, Чеда Нама. Се надевам дека во минатата епизода измедитиравте и сега сме смирени не гледате. Иако немам начин да го дознам тоа, затоа што телевизијата работи еднонасочно, јас можам да ви се обратам, вие мене не. Но затоа можете ми се обратите на мојот мејл spiroenergia69@yahoo.com, каде што во изминатиот период добив многу пораки од загрижени граѓани кои прашуваат како да ги оттргнат децата од канџите на сектите, кои се котат во Македонија и се многу поопасни од сите секти кои досега ги знаеме, како што се црна ружа, бела ружа, црвена ружа и букет од ружи. Оваа секта има неортодоксни методи на работа и тера младите да скокаат на програм од ВМРО ДПМН. Необично мора да признаете, но тоа се фактите. Сепак, тука има шанси вашето дете да не влезе во овие секти и затоа е фенг шуито. Под број 1 можете да му купите видеоигри, со што ќе се осигурате дека не е по спортот и по скокањето. Под број 2 можете програмата да ставите на некоја висока полица, каде што го чувате, например, отчетот и некои други важни документи за вашето семејство, а каде што младите детски раце не ќе може да достигнат. И под број 3 најсигурна опција ви е да извадите вашата домашна сабја, која ја има во секој дом, и да го погодите детето прецизно во подколеницата лева и десна. Со тоа ќе биде оневозможено да скока неколку години по програми, по Сител, по Канал 5 и вие ќе бидете сигурни дека детето нема да биде индоктринирано. Тоа беше се за вечерва. Можете да ми пишете повторно на мојот мејл spiroenergia69@yahoo.com и до наредната недела запамтете, долга е раката на универзумот. Од ова издание на вчерашни на нашите гледачи ќе се обидеме да им демонстрираме како е да се биде во туги кондури. За таа цел воведовме нова рубрика во која ги носиме кондурите на македонските политичари. А за да биде се со ред, како што е редот, прво влеговме во кондурите на Никола Груевски. Добар ден, јас сум Биле Паника, а вие сте у рубриката У туџи ципели. Најме, ова е нова рубрика у која што ќе влагаме у туџи кондури, или така може да се рече и у кондурите на, и денеска ќе направиме рецензија, ќе направиме од доследните кондури на Никола Груевски. Овоа се тие ципели. Као што може да видите, моделот е издизајнисан за да помине преродба у 100 чекори. Сега, конкретно, овој пар има поминато поише од 100 чекори, меѓутим, дали стигнал до целта, не сум многу сигурен. Као што може да видите, горниот дел е изработен од кожа, квалитетна, гјонот е доле дебел како образ, што значи дека е квалитетен, и овдека од надворешната страна е малце
поише и излишат, тоа е најверојатно од овој што е собственикот што ги носел, што пуца педали приликом отварање на салата. Абе видите са, секој посакува да ги носи овие кодури, пошто они влаваат со доверба, знаеш, али кога ќе ги облечеш, чувството не ти одговара да очекувањата, они некако те жулјат и ствараат доста пречки, има се сопињаш, знаеш, имаш доста обструкции и све, а со това ти бега вниманието од тековни активности и това може да биде проблем. Па видите, овие ципели се набелети за носење у сите ситуации, али највише одговараат за носење у градски средини. Се од самата ципела се гледа дека носителот вложил доста време и напор за да ги разгази, али не успело целосно да се навикне на градскиот асфалт. Затоа носителот на ципелата пристапил кон мењање на градот и асфалтот го забедил со мермер кој што онака е баш да ти е гордост да чекориш по него. Па видите, ова е да извадредна ципела, квалитетна, да не се одговара секоја чарапа и меѓутоа малце подзакопува, подзамирисува и ќе мора више чарапите да се менјаат поише пути у тек на денот. Но, менјањето на чорапите више не нема да врши работа, заради това што носителот на кондурите се наоѓа у една средина која што е веќе толку многу контаминисана, овие извадредни ципели ќе мора да ги замени со гумени чизби. Така да, време е, мислам дека овие извадредни ципели, што се да ги закачиме на клин и да се чекаат некои подобри времена. Една од најголемите секојдневни дилеми на луѓето е какво ќе биде времето утре. Ние не знаеме какво ќе биде утре, но знаеме какво ќе биде вчера. Јована, дозволи ми да те поправам, ние не знаеме ни за вчера, нашиот Симе Временски знае. Уживајте. Публико драга, не се замарај, зимница ставај, ке стаса до крај на мај. Немој да збираш джемпери и јоргани, напи се чајче и не легнувај сам. Немој да збираш джемпери и јоргани, напи се чајче и не легнувај сам. Девојко мала. Полека дојдовме до крајот. Ако се вклучувате сега, следната реприза е вечерва во 23:10, а ако се вклучивте вчера, репризите се во понеделник и четврток во 16:10. За интернет заедницата пишете вчерашни новости на Facebook и YouTube. Бидете чекор за сите и со нас секогаш дознајте последни. Тоа беше се за денес. Добар ден. Тоа беше се за денес и од мене. Добар ден.